Стручните лица на МЕПСО монтираа нова високонапонска опрема и го ставија под напон далеководното поле што ја поврзува струмичката трафостаница кај селото Сушица со трафостаницата Петрич во Република Бугарија. Мобилните екипи на МЕПСО за три недели успеа да монтираат нов прекинувач, два разделувачи и шест мерни, односно струјни и напонски трансформатори. Сега 110 киловатното далеководно поле, што ја поврзува трафостаницата Сушица со трафостаницата Петрич, е функционално и е ставено под напон. На 13 јуни оваа година се случи голем дефект на трафостаницата Сушица, при што се запали дел од опремата, заради што мораше да се интервенира и од локалната противпожарна служба. Тогаш, без напојување со електрична енергија, 20 часа останаа неколку населени места во Струмичкиот регион. На трафостаницата избил пожар од непознати причини. Екипи на ЕВН и МЕПСО заедно беа на терен и работеа на решавање на проблемот. При увидот беше констатирано дека е направена голема штета на самата трафостаница и идејно решение беше истата да се замени, односно да се инсталира нов прекинувач, разделувачи, како и помали трансформатори, сѐ со цел поквалитетна струја до граѓаните и избегнување на нов дефект.